Извинете, колежке Стојчевска, ама не се разбирам. Знаете, затоа јас не дискутирам на теми што не ги знам. Значи, не се разбираме, не можеме да се разбереме. Ако можеме ние од сончева енергија да произведеме доволно електрична енергија, супер. Македонија има сонце доволно, но нема кај да ја акумулираме за ноќе да ја трошиме. Значи, ни требаат батерии, што технологијата оди напред, во догледно време, тоа ќе го направи прво Соединетите Американски држави ќе го направат затоа што имаат технологија, имаат луѓе, кај нив е паметот, први ќе го направат тоа, па ние тоа можеме да следиме, но тоа ќе биде после 20 на години. Не можете вие од сонце да очекувате и од вода во Македонија да произведете доволно електрична енергија. Ви реков, до сега се што сме изградиле од обновливи извори на енергија е толку мало, можда 5 до 10% не е ни толку од потребната електрична енергија. Немаме потенцијал за тоа, а од електрична енергија од сонце, ви кажав, треба да се акумулира негде, па за навечер да можеме да гледаме телевизија, да приклучуваме апарати и така натаму. Ме разбирате тоа, сигурно. Второ, рековте, зошто за Рекосломе не направивте ништо? Значи, јас бев само 4 месеци директор за производство во Елем и направивме физибилити студија за работа на Рекосломе во наредните 30 години. Ја изработи швајцарската компанија AFC, мислам, се викаше. Ја има студијата, затоа што местното население не дозволуваше да се користи јагленот во наоѓалиштето Поповјани Аранџел. Тие имаат лошо искуство со загадувањето и тука сте во право, затоа што таа централа е градена 80-тите години од минатиот век и таа нема постројка за десулфуризација, има електрофилтер, но не е тоа доволно и затоа луѓето не оставаат да се доискористи јагленот таму. Но има сега студија и мислам, еве, наредниот директор, што вие ќе го поставите, ќе има готова студија за Рекосломе, изработена од швајцарска компанија и да знаете, тоа е сработено за 4 месеци. Јас доаѓам од Кичево и мене најмногу ме интересира Кичево. Поповјан и Аранџел, колега Ковачевски, не остава местното население затоа што има лошо искуство. Ви реков, сегашната технологија е многу добра, а уште еднаш, заради јавноста да кажам, когенеративен циклус на електрични централи подразбира изградба на една централа на газ од 100 мегавати и до неа централа на јаглен од 50 мегавати, која ќе работи со овие количини на јаглен што ги има во двете лежишта некаде 100 години. Ќе видите дека и вашата власт ќе размисли за тоа и верувам дека ќе го реализира. А тие ќе бидат изградени по сите стандарди еколошки, затоа што сега така се гради. А за соларната енергија се сложуваме дека малку ја имаме искористено во Република Македонија, ќе треба многу повеќе да ја користиме, затоа што ние сме единствена држава на која сонцето и е на знамето. Значи, ние ако не го искористиме сонцето, кој ќе го искористи? Но проблемот е во акумулирањето, ви кажав, тоа е друг процес, може би ќе треба да дискутирате со некој од америчката компанија Тесла, газдата, кој веќе изработува батерии кои акумулираат електрична енергија и сметам дека тоа е иднината на целиот свет. Благодарам.